Тројца загинати, а 8 лица повредени во напад кој се случи вчера на фестивал во германскиот град Солинген. Сторителот веднаш побегнал од местото на злосторството, кој нападнал случајни минувачи. Мотивот се уште не е познат за јавност. Полицијата презема голема акција за негово апсење. Нападот бил извршен во центарот на градот, каде била поставена сцена за музика во живо во вечерните часови. Веднаш по нападот имало засилено полициско присуство, како и неколку затворени улици. Haben gegen 21:37 auf der Einsatzleitstelle in Wuppertal mehrere Anrufe von Zeugen bekommen, die uns mitgeteilt haben, dass ein bislang unbekannter Täter hier auf dem Fest in Solingen scheinbar wahllos mehrere Menschen angegriffen hat mit einem Messer. Според полицијата, напаѓачот од жртвите ги избирал по случаен избор. Also die Polizei, ich war ja vorher in Düsseldorf in der Einsatzzentrale, die haben, als ich da war, zu dem Zeitpunkt ist entschieden worden, dass das kein Amoktat ist, sondern ein Anschlag. Градоначалникот на Солинген вели дека овој трагичен настан ги оставил сите без сон. Und gestern Abend sind unsere Herzen auseinandergerissen worden. Wir in Solingen sind voller Entsetzen und voller Trauer. Die Menschen dieser Stadt sind bewegt. Viele von denen Ermordeten, Verwundeten, Betroffenen haben Familie, haben Freunde in dieser Stadt. Градоначалникот попладнево кима состанок заедно со државните обвинители и Министерката за внатрешни работи на Германија, која истакна дека е исклучително вознемирена на социјалната мрежа X. Бруталниот напад на градскиот фестивал во Солинген лабоко не шокираше. Жалиме за луѓето кои на страшен начин беа убиени. Моите мисли се со семејствата на загинатите и тешко повредените. Нашите безбедносни сили прават се што можат за да го фатат сторителот и да ја утврдат позадината на нападот. Полицијата на Северна Рајна, Вестфалија, ја има сета поддршка од федералната влада. Јас сум во постојан контакт со Министерот за внатрешни работи и нашите безбедносни власти. Денес се уште има засилено полициско присуство на местото на злосторството. Од полицијата не изнесуваат многу детали за напаѓачите. Според германскиот портал Билд, наводно во раните утренски часови го уапсили извршителот на нападот. Нападот се случи на фестивалот на различностите, со кој се одбележа 650-тиот роден ден на градот.